Od naša strana potrebno je nije da napravime sve što je vo naša moć. Vo nas da se rodi Hristos Bogomladenecot. Potrebno je da ga otvorime našite srca i duši za da postaneme i nije jasli na novorodeni od Bogomladenec. Ako preko celata godina tagata ni ga pritiskaše srcata, barem vo Božiknite i drugite praznici, da se rodi radost vo njih, bidejći go slavim rađanjeto na Boga koji se pojavil kako čovek. Ako preko celata godina omrazata ni ga trujela srcata, barem denes da go isvrlime otrovot na omrazata od njih, zašto go slavime rađanjeto na nebesnata ljubov воплотена во човечка природа. Ако преку целата година гордоста и злобата ни ги вознемируваа срцата, денес во нив нека се родат кроткоста и смирението, зашто го славиме раѓањето на оној кој самиот се понизи за да го издигне паднатиот човечки род. Ако преку целата година нашите срца трепереа во страв од грижи за утрешнината, во страв од непријателите, во страв од болести, војни и смрт, денес да го исврлиме сиот тој страв, зашто ангелите ни сообштуваат, не плашете се, еве ви навестувам голема радост, кој ќе биде за сите луѓе, зашто денеска ви се роди во градот Давидов Спасител, кој е Христос Господ. На овој Божик да го молиме Бога за избавување на нашите браќа и сестри христијани, кои се наоѓаат во големи неволји, маки и страдања на кризните подрачја ни светот, кои се современи маченици за верата во Бога. Бог нека ги заштити незаштитените од моќниците на овој свет, кои заради земни и преодни интереси убиваат и мажи, и жени, и старци, и деца. Истребуваат народи без ниту малку милост да имаат во себе. Потребно е сите заедно да го дигнеме својот глас против сквернавењето на верата и човечкото достоинство. Мирот Божји и Божјата волја нека бидат највозвишените принципи меѓу нас, христијаните. Мирот Божји нека владе меѓу луѓето и народите, а добрата волја нека биде потврда на тој Божји мир. Поздравувајќи ве со торжествениот поздрав, мир Божји, Христос се роди!